Како што известува локалната власт, компанијата КАМ Скопје денеска донираше 80 пакети со прехрамбени производи и средства за лична хигиена. Нивната вкупна вредност е 75.120 денари со вклучен ДДВ. Истите пакети ќе бидат наменети за социјално загрозените семејства од општина Велес. Оваа самоиницијативна хуманитарна донација од КАМ Скопје е наменета за семејства кои што се немоќни и немаат доволни приходи во услови на COVID-19 и е застапена во повеќе општини. Како што се вели во известувањето, донацијата било лично врачена од регионалниот менаџер на компанијата господин Владимир Трајковски, кој што по примопредавањето на донацијата остварил работна средба со градоначалникот Коцевски. Во името на жителите и Советот на општина Велес, градоначалникот Коцевски изразил голема благодарност и надеж дека овој пример, кој ја потврдува компанијата КАМ како општествено одговорна компанија, ќе го следат и други фирми од градот и државата. Во соработка со Општинската организација на Црвен крст од Велес, донацијата ќе биде поделена на 80 семејства во ризик од општина Велес.